време да ги проследиме најновите случувања од Вардарскот и Квишкиот регион Македонија, светот и спортот. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Вработените во Колска го ставија штрајкот во мирување, но и понатаму очекуваат исплата на заостанатите плати. Се реконструира дел од локалниот пат село Возарци, Брана, Тиквеш, се подобрува инфраструктурата во Кавадарци. Интерактивна книга за решавање на реални математички проблеми, производ на проектот Математички лавиринт. Вработените во фабриката за шински возила Колска, иако вчера најавија повторен штрајк, изутринава не го блокираа железничкиот сообраќај. Првиот синдикалец Слободан Димитриевски вели дека донеле ваква одлука откако на нивните сметки била исплатена една плата. Тој нагласува дека штрајкот не е прекинат. Тие и понатаму ќе си ги бараат своите работнички права, но и конечно припојување на фабриката со МЖ Транспорт. Вработените во фабриката за шински возила Колска го ставија штрајкот во мирување. Тие вчера утро го блокираа железничкиот сообраќај на железничката станица во Велес. Беа запрени 4 возови 2 часа. Во текот на денот им беше исплатена една заостаната плата за месец февруари. Тие побарувања што ги имавме од 6.700.000 денара не се исполнија делумно. Значи не се исполнија 3.400.000 не се префрлија вчера во попладневните часови. Имавме исто после префрлањето на парите, ние како синдикат имавме средба со министерот Сугаревски, разговаравме околу нашите проблеми и ни се даде обеќање дека е разговарано на влада за нашиот проблем, се бара решение дека не оди преку ноќ. Вработените велат дека преговорите продолжуваат понатаму, иако тие до 24 јули се на колективен годишен одмор. Ние го ставивме сега штрајкот во мирување, да видиме дали ќе се исполни дел од вие барања наши што ги поставивме. Ако не се исполни, нормално процесот продолжува. Ние сме тука, ви кажав, вработените се тука, железничката станица е тука, владата е тука. Ние сме капитал 100% на владата на Република Македонија, мора да најдат решение. Значи, ако им треба ваа фирма да работи, мора да најдат решение. А ако не им треба, поштено е да кажат и да ни искратат маките и нас, и ја и самите нека се искратат маките. Нема да бидеме ни први ни последни затворена фирма. Фабриката за шински возила Колска е единствената фабрика за поправка на товарни и патнички локомотиви. Проблемот со редовна исплата на платите, 125 вработени, очекуваат дека ќе го решат откако фабриката ќе се спои со јавното предпријатие Македонски железници транспорт. Во текот на вчерашниот ден, директорот на МЖ Транспорт до медиумите испрати демант во кој стои. Сакаме да поясниме дека МЖ Транспорт АД Скопје и фабриката за шински возови Колска Велес се два посебни правни субјекти со два посебни управувачки органи, чиј собственик е владата на Република Македонија. МЖ Транспорт има склучено договор за извршување на услуга средна поправка ревизија на патнички и товарни вагони со Колска Велес, исто како што има склучено договори со многу други добавувачи. Меѓу другото, во писмениот демант стои дека изјавите на представникот на синдикатот Слободан Димитриевски дека средствата не се префрлени на сметката на Колска затоа што не го дозволувал директорот на МЖ Транспорт се целосно неточни и невистинити. Средствата во висина од 2.700.000 денари наменети за фабриката за шински возила Колска Велес од страна на Министерството за транспорт и врски на сметката на МЖ Транспорт легнаа на 27.6.2017 година. Невистините се изјавите на представникот на синдикатот дека истите средства МЖ Транспорт ги искористил за плата на своите вработени. Тие средства се строго наменски и не смее да се користат за други цели, освен за исплата на фактури по однос на поправки на патнички вагони на Колска Велес. Вистината е дека средствата до денес не беа префрлени на сметката на Колска затоа што истата беше блокирана заради неплатени долгови кон други институции. Со средства од ИПА програмата се реконструира дел од локалниот пат село Возарци Брана Тиквеш. Според градоначалникот Панов, од овој градежен зафат, покрај жителите на викенд на селбата ќе има и општината преку развој на алтернативниот планински и езерски туризам.
Се реконструира делницата од село Возарци до брана Хец-Тиквеш. Станува збор за градажен зафат, со кој нов асфалт ќе биде послан на околу 1100 метри. Според проектната документација на овој потек, локалниот пат ќе има две коловозни ленти, секоја со ширина од 2 метри, со банкини од двете страни кои се широки од по 75 сантиметри. Се наоѓаме на овој потек од селото Возарци или од онај простор кој што ние го завршивме како периферија на Возарци, па до чуварата на Хец-Тиквеш, односно до самата брана на Хец-Тиквеш. Ова беше долгогодишна желба на сите иматели на викенд кучички на овој простор. И мислам дека е најдобриот потек кој што од овие 260.000 евра, нели покрај она асфалтирање на акутниот проблем на улицата Страшо Пинџур и асфалтирање на пристапниот пат до селото Дреново. Тука се секако неколку улици во селото Дреново, во тротоар на селбата Глишич, односно селото Глишич, неколку улички внатре во селото Марена. Градежните работи на делницата треба да завршат за неколку дена. Средствата потребни за реализација Општина Каватарци ги обезбеди од ИПА програмата на Европската комисија. Да најавам и тоа дека со договор со неформалната местна заедница на овој дел, изготвуваме и урбанистички планови. По завршувањето на урбанистичките планови спремни сте да влеземе со асфалтирање и со уредување на патната инфраструктура внатре во самата населба, бидејќи последната бројка е нешто над 2500 викенд кучички на Тиквешкото езеро, а таму постојат и кучи кои што се со голема вредност, кои што се многу подобри и поскапи од оние кои што некои ги имаат во градот Кавадарци. Панов нагласи дека бенефит од реализацијата на овој градежен зафат покрај жителите на викенд на селбата ќе има и општината преку развојот на алтернативниот планински и езерски туризам. Не запираат обвинувањата од Обштинската организација на СДСМ Велес. Овој пат тема на пресконференцијата беа вработувањата во ЈКП Дервен. Не се запазени законските преклузивни рокови, велат од СДСМ. Од Обштината со реакција, велат СДСМ да престанат да шират манипулации. Обштина Велес работи максимално законски и транспарентно, за што говорат добиените признанија. Годишните планови за вработување за 2017-2018 година на ЈКП Дервен, тема на пресконференција на Обштинската организација на СДСМ. Велат дека истите се спротивни на одредбите од Законот за вработените во јавниот сектор. Не се запазени законските преклузивни рокови, а се пробиваат законските рокови за доставување на годишниот план за вработување, велат од СДСМ. Советот на Обштина Велес пак исто така ги пробива законските рокови за разгледување и давање на мислење на годишните планови за вработување. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Советничката група на Сојузот за иднина се спротистави и воопшто не гласа за ваквите противзаконски документи, особено за годишниот план за вработување за 2017 година, за кој Министерството за информатичко општество и администрација требало да достави позитивно мислење најдоцна до 31 декември 2016 година. Преку писмена реакција реагираше Општина Велес, во која меѓу другото стои дека СДСМ треба да престанат да шират манипулации. Општина Велес работи максимално законски и транспарентно, за што говорат добиените признанија. Впрочем, неодамна Обштината беше прогласена за најтранспарентна во државата пред Битола и Струмица. И додека траат овие секојдневни обвинувања, закани и клевети, нема ниту збор за долго најавуваните реформи за живот во Македонија, ниту збор за зголемување на платите, изградба на автопати, поврат на ДДВ, ефтина струја. Затоа СДСМ треба да престане со ваквиот деструктивен начин на работење и да престанат да глумат опозиција, бидејќи повеќе од еден месец раководат со централната власт, пишува во реакцијата. Согласно приоритетите на Европската комисија, како и приоритетите на наставниците по математика, за што поиновативен пристап во учењето, беше создаден проектот Математички лавиринт, кој има за цел зголемување на нивото на знаење по математика преку решавање на реални математички проблеми.
Интерактивна книга за решавање на реални математички проблеми е главниот производ од проектот Математички лавиринт. Овој проект е партнерство меѓу 6 држави, а гимназијата Кочо Рацин е координатор на истиот. Како партнери се јавуваат уште 2 училишта од Бугарија и Италија и 2 математички асоциации од Кипар и Грција и Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Главниот производ на овој проект е интерактивната книга, која што всушност е поставена на веб платформата, и на неа може слободно сите да се регистрираат, да се најават и да решаваат реални математички проблеми, кои што се поставени чекор по чекор, за да го олеснат пристапот, да ги мотивираат учениците, но и да решаваат еден поинаков начин на проблеми кои што не се толку често застапени во нашите учебници. Целта е секако да прво да се зголеми нивото на знаење на учениците, поиновативен пристап во учењето математика и секако да ги мотивираме учениците повеќе да учат математика. Математички лавиринт е 2-годишен проект кој завршува во октомври годинава. Како дел од проектот беше реализиран и математички камп на кој учениците имаа можност да ги покажат своите знаења. Значи, изминативе 3 дена бевме на математички летен камп во Михајлово, каде што учениците се регистрира, решава задачи од интерактивната книга и всушност тоа беше за да се тестира методот математички лавиринт преку интерактивната книга. Ние имавме подготвено еволуциони формулари, тестови, преку кои што нели со анализи споредби ќе утврдиме нели колку дава резултати. Се надавам дека учениците се мотивирани и ќе бидат мотивирани во иднина да го користат овој метод и интерактивната книга. Бидејќи самата интерактивна книга е предвидена уште барем минимум 5 години нели да биде ажурирана во склоп нели на проектот. Лазаровска очекува дека новите познавања и вештини ќе им користат многу во нивниот понатамошен образовен процес. Учениците задоволни од она што досега го стекнале како дополнително знаење од областта на математиката. Самата вклученост во овој проект ни го зголеми многу знаењето во врска со математиката, затоа што на оваа страна има реални проблеми преточени преку математиката. Гледаме колку математиката ни е потребна во секојдневниот живот и затоа мислам дека доста придонесе за понатамошниот развој како ученици кои изучуваат математиката. Со помош на професорките добивме дознание како да ги решаваме едни од комплицирани и секојдневни математички проблеми. Покри тоа, исто така, научивме многу дел од друштвените игри, кои што е надвор од програмата за поврзана со математиката. Навистина имаше многу дружење, добра соработка со професорите, а исто така и добро исполнето време. Со помош на овој проект, учениците не се стекнуваат само со трајно и креативно знаење, туку и со поголема желба за учење на математиката, ќе се стекнуваат со вештини преку овој начин на учење, односно базирано на проблемското решавање на реалните проблеми, креативност, како и критичко и аналитичко решавање. Проектот Математички лавиринт е интернационален, а изработката на интерактивната книга е од сите земји учеснички, односно Македонија, Бугарија, Италија, Грција и Кипар. Регистрацијата е бесплатна и може секој професор да се најави, се со цел да се надополнува интерактивната книга. Во периодот од 18. до 20. јуни 2017 година во Охрид се реализираше завршен настан во рамките на Еразмус Плюс проект од Клучна акција 2, соработка за иновација и размена на добри практики, интегрирање на електронското учење во училниците во организација на гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци. На настанот беа поканети партнери и училишта со кои што соработува гимназијата Добри Даскалов, а присуствува и 53 учесници од повеќе училишта и институции. Работилница на тема интегрирање на електронското учење во училниците во рамки на програмата Еразмус Плюс во организација на Средното општенско училиште Гимназија Добри Даскалов Кавадарци се одржа во Охрид. Проектот започна да се реализира од 1.9.2015 година и за тој период беа реализирани 4 работилници и 5 работни состаноци, интерни работилници, презентации и дисеминации, а целта беше да се зголеми човечкиот капацитет во средните училишта
училишта за интеграција на ИКТ во процесот на учење преку технологии за електронско учење и креирање на дигитални содржини во форма на едукативни образовни ресурси. На завршниот настан се обрати госпоѓа Невенка Попангелова, директор на гимназијата Добри Даскалов и локален координатор на проектот, која истакна дека учеството во проектот и соработката со сите партнери од клучно значење за гимназијата Добри Даскалов, со што училиштето е збогатено со нови знаења, новитети, технологии и алатки за подобро и полесно подготвување на наставниот материјал. Една од важните придобивки е и соработката со сите ученици и споделување на успешни искуства и иницирање на нови проекти. На овој настан беа подпишани и два нови меморандуми за билатерална соработка со директорот на гимназијата Брежице од Србија и директорката на втора јазична гимназија Томас Джеферсон од Софија, Бугарија. На завршниот настан присуствуваа 53 ученици од повеќе училишта и институции, односно од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, гимназија Курт Николин од Финспак, Шведска, Прва Крагујевачка гимназија од Крагујевац, Србија, гимназија Брежице од Србија, Средното училиште Михајло Петровиќ Алас од Угљевик, Србија, гимназија Урце Николов од Скопје, Средното општинско училиште Никола Вапцеров од Скопје, Основното општинско училиште Димкат Ангелов Габерот од Кавадарци, Основното општинско училиште Димкат Ангелов Габерот од Ваташа, Средното општинско училиште Арсени Јанков од Скопје, Средното општинско училиште Георги Димитров од Скопје, Средното општинско училиште Никол Несторов од Струга, Средното училиште Ибрахим Темо од Струга и представник од Бирото за развој на образованието. Продолжуваат земјотресите во Охридското подрачје. Земјотрес од 2,5 степени по Рихтер е регистриран во 8 часот и 30 минути со епицентар 8 километри од Охрид на длабочина од 2 километри. Во текот на ноќта исто така беше регистриран земјотрес со послаб интензитет, односно од 2,6 степени по Рихтер во 4 часот и 20 минути. Продолжуваме со вести од земјата. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов на отворањето на 28-та годишна сесија на форумот Кран Монтана, што се одржува во Барселона, истакна дека во случајот со Република Македонија воопшто не се почитува меѓународниот договор склучен со една наша соседна земја, кој создава меѓународно правни обврски. Имаме и пресуда на Меѓународниот суд на правдата во Хаг, која сите ја игнорираат, не баре не постои. Македонија направи многу за безбедноста на Европа, а се уште се третира како трета земја, па дури и пристапот кон одредени безбедносни инструменти на ЕУ не е ограничен. Македонија е пример за тоа како една земја може да биде предмет на двојни стандарди кои се граничат со лицемерие. Иванов се осврне и на мигрантската криза. И покрај се останувам оптимист и се надевам дека Европската Унија и НАТО, како и земјите од нашиот регион, ќе извлечат поуки од овој погрешен пристап кон Република Македонија. Имајќи ја предвид темата за која зборуваме, не можам да видам ниту една друга одржива стратегија за стабилност во услови на глобално непредвидлива средина, освен враќање кон единствениот вид поредок кој даваше стабилност. Говорејќи на тема каков свет за иднината, стратегии за стабилност во непредвидлива средина кон нов начин на управување и осврнувајќи се на примерот со Македонија, председателот Иванов рече дека останува оптимист и се надева дека ЕУ и НАТО, како и земјите од нашиот регион, ќе извлечат поуки од овој погрешен пристап кон Република Македонија. Педесетиедниот пратеник на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ во Собранието на Република Македонија ќе функционира преку 10 пратенички групи. 9 ќе бидат составени од по 5 пратеника, додека една ќе има 6, информираат од ВМРО-ДПМНЕ. Одлуката за ваквото делување е со цел искористување на доловничката можност, со која на координаторите им се возможува повеќе време за дискусија. Деловникот за работа возможува секој координатор да може 15 минути да говори за процедурална забелешка, додека за претениците ова време е лимитирано на само еднаш и тоа во време трајање од по 10 минути. Државниот испитен центар денеска ги презентираше резултатите од државната матура за учебната 2016-2017 година во јунскиот испитен рок.
Средната оценка од екстерните испити на државната матура е 3,39. Резултатите од испитите денеска се објавуваат и во училиштата, како и во електронска форма на matura.gov.mk. Просечната оценка ќе биде конечна по рокот за поднесување приговори, кои ќе трае од 6 до 10 јули до 15 часот. За испитите во јунската испитна сесија беа пријавени вкупно 16.426 матуранти. Најмалку 10 лица, меѓу кои едно дете, се водат како исчезнати, а 400.000 се принудени да ги напуштат своите домови од поројните дождови што го зафатија југозападниот дел на Јапонија. Локалните медиуми јавија дека поради дводневните дождови многу реки се излеале од своите корита. Најтешко погодени се Фукуока и Оита. Речиси 7500 спасувачи работат на терен. Поројните дождови во југозападниот дел на Јапонија се предизвикани од зоните на низок воздушен притисок во Тихиот океан. Продолжуваме со вести од светот. Сад во Советот за безбедност на Обединетите нации ќе предложат нова нацрта резолуција за воведување санкции против Северна Кореја, откако оваа земја ја лансираше својата прва интерконтинентална балистичка ракета, соопшти денеска американската амбасадорка во Обединетите нации Ники Хейли. Севернокорејското лансирање на оваа ракета е јасна и остра воена ескалација, рече Хейли на итната седница на Советот за безбедност, пренесува американските медиуми. Франција претходно од Советот за безбедност на Обединетите нации побара да усвои нова резолуција која ќе ги засили санкциите против Северна Кореја, откако таа ја лансира својата прва интерконтинентална балистичка ракета. Сад вчера побара итен состанок на Советот за безбедност на Обединетите нации, откако Северна Кореја соопшти дека ја тестирала својата прва интерконтинентална балистичка ракета. Со 477 гласови за, Европскиот парламент денеска усвои резолуција со која се бара замрзнување на преговорите за членство на Турција во Европската Унија. Според електронското издание на Весникот Милијет, замрзнување на преговорите од страна на европратениците се бара поради кампањата што ја води турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган против неговите опоненти. Ова покажува дека Анкара не ги исполнила демократските критериуми на Унијата. Гласањето по предлог на резолуцијата предложена од европратеничката Кати Пири, како и што се очекуваше, мина без проблем, имајќи предвид дека текстот доби поддршка од најголемите партии. Според Пири, не се повикува за прекин на целиот диалог или соработка, но да се зборува за интеграција е нереално во овој момент. Дванаесет лица уапси турската полиција, вклучувајќи го и шефот на Организацијата за заштита на човековите права, Amnesty International за Турција, Идил Есер, за време на состанок кој се одржал на островот Бујукава во непосредна близина на Истанбул, јавија денеска турските медиуми. Според дневниот весник Хуријет, тие од состанокот биле однесени во полициска станица, но за сега не е познато зошто се уапсени. Amnesty International побара нивно ослободување, наведувајќи дека ова представува злоупотреба на власта. Меѓу уапсените се 7 на активисти за заштита на човековите права, 2 инструктори, германец и швегианец, како и собственикот на хотелот каде се одржувал состанокот, се наведува во сообштението на Amnesty International. Денеска имаме сончево и топло време, проследено со ветар од северен правец. Во источните делови повремено ветрот и ќе се засилува. Утринската температура се движеше во интервалот 10 до 19 степени, а дневната се искачи до 36 степен. УВ индексот има вредност 9. Следува период на претежно сончево и топло време. Во текот на викендот, во попладневните часови, ќе има известно зголемување на облачноста, ќе има и услови за краткотраен пороен дожд со ретки грмежи,
особено повеќе во сабота кон недела. Дневната температура во наредните денови ќе биде во покачување. Ова беше последната информација во ова информативно издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Од мене пријатно.